Добар ден и добре дојдовте и ви благодарам што не почестивте со вашето присуство, Радио Телевизија Кавадарци и сите гледачи, слушатели и љубители на театарот. Еве се наоѓаме неколку часови пред детската премиера „Снежана и седумте џужиња“ од браќата Грим. И на мое огромно задоволство можам да кажам дека веќе се чувствува еуфоријата, возбудата расте, а децата се возбудени и исто како и јас. Денеска на 18 октомври се случува втора, можам да се пофалам, премиера на детско-младинска театарска представа „Снежана и седумте џуџиња“ од браќата Грим, многу популарна и позната бајка и приказна за деца. Ова се изведува во Дом на култура Кавадарци, значи театарот при Дом на култура Кавадарци, и можам да кажам дека во оваа представа учествуваат исто така веќе познати глумци, деца, средношколци од Гимназијата „Добри Даскалов“. Освен средношколците, џуџињата беа задолжени, значи џуџињата беа децата од основните училишта. И во почетокот првен беше ризично дали всушност можам да работам со толку мала група на деца, дали ќе успеат тоа да се склопат поголема, значи, средношколци со основци, меѓутоа се увиде дека дечките беа прекрасни, сакаа да доаѓаат на проби, им беше интересно. Со тоа што костимите кога се изработи, уште повеќе растеше возбудата за представата и едно со друго се поклопи, значи си доби една голема целина. Можам да кажам само дека во изработката на костимите беше задолжена Сара Милевска и благодарам многу за тоа. Благица Илиева, гардероберот, кој што е задолжен за облеката да биде таква каква што е. Поддршка имав од целата екипа тука при Дом на култура, Диме Тимков, техничка поддршка, Маријан Светлотон, Маријан Тодоровски за музиката. Исто така, значи, благодарам на целата, на сите вработени при Дом на култура за големата поддршка што ми ја дадоа и што, ете, два месеца исцрпно ја работевме представата. Упатувам голема благодарност до мојата фамилија, моето семејство, кое што секогаш беспрекорно, целосно ја дава својата поддршка. Овие два месеца додека се спремаше представата, мама многу не беше присутна дома. Ги сакам моите деца, ги сакам сите љубители на театар. Друго што можам да кажам дека воопшто не е лесно да се работи со деца. Тие толку многу даваат енергија, потребна е голема енергија да се вложи за да успееш да ги задржиш всушност овие млади личности, посебно средношколците, затоа што тие сега се градат, и многу им благодарам пред се на децата, затоа што овие два месеца ме слуша, дава се од себе колку што можат и ќе го видите тоа на вечерната представа, тие што ќе дојдат. И затоа еве сега ја поканувам цела кавадаречка публика да дојдат вечер во 19 часот на детската премиера „Снежана и седумте џуџиња“. Исто така, морам да кажам дека оваа представа ќе ја гледаат сите основни училишта низ Кавадарци, од првите до петите оделенија. И ќе имаме, сега точно не можам да кажам датумот, меѓутоа цело вечерна ќе имаме исто така „Снежана и седумте џуџиња“, за тие што не успеале да дојдат и да ја погледнат, да го направат тоа кога ќе имаме известување на страната на Домот на културата. Благодарам и ве поканувам уште еднаш на премиера.